Денеска во ресторанот Амор се одржа завршниот настан од проектот Претставување на дигитално наследство во образовниот процес, кој се реализира во соработка со Основното училиште Никола Карев и локалната акциона група од Кочани, со партнерство од училишта од Бугарија и Хрватска. Чест и задоволство е да се биде присутен на еден завршен настан кој што е започнат од ПОДМ и во кој учествува и самото наше училиште. Задоволството уште поголемо затоа што станува збор за Еразмус Плюс програмата која што ни нуди еден поквалитетен образовен процес со самото тоа што во самиот проект се користат нови IT технологии како камера, хедсетери, 360 степени камери и искуството секако кое што е од огромно значење за нашите ученици и за нашите наставници кои што беа присутни на самиот проект. Денеска е завршниот настан и затоа сме горди на сето она што е постигнато во овој проект. На денешниот настан беа презентирани реализираните проектни активности, како и постигнатите проектни резултати и креирани интелектуални продукти. Тимот на најдобри ученици од основните училишта од Бугарија, Хрватска и Кочани, од Основното училиште Никола Карев, извршија презентација на реализираните проектни активности, извршија видео презентација на реализираните проектни активности.